Оу, ох, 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 ох. На здравје кафето, домаќине. Сполај ти, домаќинке, здравје да имаш. Сум ти го погодила, ама? О, што велиш ти, ја затоа те зедов, оти ти многу убаво кафе вариш, преубаво, значи, преубаво. Туку, домаќинке, да ти кажам право, јас нешто друго мислам. Не личи како тебе чорбаџика сега кафе да вари. Не личи. Ни треба измеќарка да најдеме некоја. Па мене не ми е тешко. О, како тешко сега, не ми е ни мене тешко. Ќе покопам или ќе поцепам дрва, не е тешко, ама, знаеш, домаќинке, богати луѓе сме, чорбаџии од старо време останато да имаат тие измеќари, затоа ти велам, не за друго. Така си е, така си е. Убаво велиш. А и ако ние богатите не им даваме плата на сиромашните, од што ќе живеат тие? Му, што го кажа ова, браво, ашкол сум. А, еве. Добар ден, татко. Добар ден, мајко. Добар ден, синко, како си? Добар, татко, еве. Кај си тргнал, мајка? Ќе одам на чешма, мамо. Ги видов стомниве празни, па да ги наполнам со вода, да не седам така. А, бре, домаќинке, што ти велев јас тебе? Срцево ми се кине, а? Кога ќе видам вака син на чорбаџија, тој на чешма вода да полнел. Па не оди, ти реков, измеќари ни треба. Не може. Е, тоа вели цело сабајле. Чорбаџии сме и веќе треба измеќари да земеме. Вие како ќе решите, така нека биде. Јас нема да одам против зборот на татко. Никогаш. Море, акалнија дете, синот на татко ти си, браво! Има и на мајка му. Има, има, не велам не, има. Ајде, јас ќе одам, а вие останете ми со здравје. Ајде, ама покроце, синко, таму. Ајде. Со здравје, мајка. Со здравје. Леле, домаќине, да не не заречам, ама колку ни се има насмеано среќата. Така. Живи сме, здрави, најадени, напиени, дебели, ама се имаме. Така е, така е. А и Коле ни е многу добар, Господ да ни го чува. Така е, така е, домаќинке. Сиот е умен на татко му, браво, значи. Е, ама има и на мајка му. Има, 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 не велам не, да чукнам во дрво, има. Ех, бре, Румено, како џвакаш? Ушите ти пукаат. Доста, бре, авдал еден. Два дена ништо немавме јадено. Е, немавме. Нит сме украле нешто, нит сме сработиле. Богатите нека си седат в меана, нека си јадат, а ние овде ќе гнетеме леб и сол на земја. Арно е, арно е. Еве сега, ќе се најадам, ќе прилегнам малку и вечер кога ќе се пуштам низ визбите во селово, уште што нема да испокрадам. Ајде, ќе видиме. А јас ќе ги опљачкам кокошарниците на Раде и на Звонко. Утре јајца нема да најдат. Е, нема. А потоа на Звонко ќе му кажам оти кокошките му се болни. И затоа не му носат јајца. Па ќе ги пазарам од него за поевтино и ќе ги продадам во друго насело. Браво! Леле, колку си мудар. Ми го изгоре грлото оваа солта. Дај малку водичка да се напијам, има? Е, нема водичка, празна е стомната. Ох, мори Румено, мудар сум бил. Па мудар сум ако се споредувам со тебе. Кај ништо не си украла со денови, па и вода не си наполнила. Устата да ти се исуши од солта. Пак јас нешто не чинам. Ах, мори Румено, не дека не чиниш, ама редно време е да почнеш да внесуваш нешто во ова наше куќарче. Па, како крадеше на времето? Еј, се сеќаваш? Ти ич да не се секираш. Јас пак ќе си крадам. Само чекам добра прилика. Еве, вечер ќе се пуштам низ визбите во селото. Ќе видиме, ќе видиме. Сега ќе одиш до чешма или не? Добро, бре, добро, ќе одам. Ајде, само замолчи. Е, не, не, полека, не реков одма, седи, дојади си. Се најадов, готово, што е право, право, и мене ми се исуши устата. Е, па добро, тогаш јас малку да си прилегнам. И после тој бил вреден. Фали ме усто да не те расчепам. Е, па таква е нашата работа, мори Румено. Преку ден се одмара, а ноќе се краде. Не, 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 не. Добар арамија краде и преку ден. Така велеше мајка ми. О, што убаво ми дојде водицава. Добар ден. О, добар ден, чорбаџио. Ај со здравје. Ајде со... Чекај, чекај. Стој. Сакам да те прашам нешто. Прашај. Не знам дали овде си имаш некоја работа или си имаш домаќинлук, па на домаќинот твој си му добра домаќинка. Сакав да те прашам дали, не знам како да те прашам. Е, ајде да прашај, прашај. Водата ќе ми се стопли дур да прашаш. Вака, нас куќи ни треба измеќарка. Некоја вредна мома што ќе ѝ помага на мајка околу домаќинлукот. Па еве, сакав да те прашам ти ако сакаш да... Сакам, сакам. Леле, колку ме израдува чорбаџио. Е, баш убаво. Многу ќе се израдуваат мајка и татко. А ти мажена си? Ау, чорбаџио. Вака ли се прашува мома на чешма? Па, прости, прости, не сакав така директно да те прашам. Сакав да речам да не треба од маж ти да добиеш дозвола за работа, да... Прости, не сакав да те навредам, ама... Румена, Румена се викам. Румена? И не сум мажена. Сама живеам. Јас сум сиромава мома што работи и измеќарува низ куќи и нанива. А за чесно да си заработам за едно парче леб. Е, па да знаеш дека сега ќе си живееш во богата и домаќинска куќа. И ќе имаш за јадење што и да посакаш. Леле, каква среќа ме најде, чорбаџио. Туку ајде, дај уште сега да ти помогнам да ти ја наполнам стомната. Дај. Ај, не треба. Ајде, ајде. Епа, како што Коле ми кажа, момиче, ти сакаш да работиш кај нас, така? Да, да, чорбаџи Ванчо, да. Браво. Ќе работам се што треба. Се. Ќе перам, ќе метам, ќе чистам, ќе готвам, наутро ќе го палам оганот, се, се што треба ќе работам. И јас ќе ти помагам. Нема да те оставиме сама, нема да те преморуваме. Таман работа. Па и Румена е жив човек. А ние, ние сме арни луѓе. Абре, синко, не е тоа најважно. Најважно е дека ќе си имаме измеќарка дома. Оти знаете како се вели, чорбаџиска куќа без измеќарка не ја личи, така? Таа ќе ни помага нас, ние ќе ѝ помагаме нејзе и така убаво ќе си живееме. Како фамилија. Ептен, ептен. Господ да ве благослови, добри луѓе. Каква среќа имав што го начекав Колета на чешма. Голема среќа си имала. И ти, и ние. Така е, така е. Така е. И за почеток може да приставиме за јадење. Така е, домаќинке. Сигурно си и ти многу гладна. Ќе те здебелиме и тебе овде. Ајде. Ајде, чорбаџике. Е, синко, синко, си станал вистински маж, домаќин, четворе волка, вака. Паметен како мене, појде на сред село и измеќарка најде. Браво, ашколско. Многу ми падна жал за Румена, татко. Толку е млада, сиромашка кутрата. Ами сеа, синко, сиромашка, сиромашка, затоа ние ќе си ја земеме кај нас в куќи, ќе си живееме заедно овде, како фамилија, сите, сите заедно, убаво ќе си живееме. Така е, татко, знам, знам оти ќе биде. Знам дека знаеш, синко. Така е. Еве, ова ти е собата. Многу е убава, многу. Е, па, малку е постара од другите, ама само оваа соба ни е слободна во куќава. Ја користевме за тетка, Бог да ја прости, кога ќе дојдеше, тука спиеше. Ама мислам дека ќе ти биде убава. Ич да не се секираш, чорбаџике. Е, да ти кажам право, многу ми е мило што си најдовме измеќарка како тебе. И млада, и убава, и вредна, и се. И мене ми е многу мило што најдов вакви добри луѓе како вас. Вакви добри чорбаџии. Господ ме прати кај вас. Е, само не му фала за оваа добрина. Сполај му. Туку, кажи ми јас да не треба уште нешто да изработам. Не, денес не. Денес ќе си одмориш, а утре ќе почнеме со работа. Ако, ќе се одморам. А после сакам да појдам до дома, до мојата трошна куќичка, да си земам нешто облека. Да си земеш, чедо? Ако сакаш и коле ќе ти го пратам да ти помогне. А, не, не, никако, никако, никако тоа, кај се видело чорбаџија да помага на измеќарка? Никако. Е, аман, веќе со тоа измеќарка, па рековме, нема, тоа е така се вели само. Овдека ќе си живееме како фамилија. Устата да ти се позлати, чорбаџике. Е, со што ли јас ја заслужив оваа добрина? Ајде сега, те оставам да си одмориш. Ајде, фала ти, чорбаџике. Таа мене ќе ми правела добрина. Вештерка, вештерка една чорбаџиска, вештерка. На толку пари ме ставија да спием овде во собата на умрената тетка. Леле, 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 како ќе ги испокрадам. Мори, Румено, мори, каде е таа луда жена? О, умрев за вода. А, ништо. Јас да одам да си опљачкам некоја визба, па кога кокошките ќе снесат јајца, да одам да си ги соберам јас. Е. А, кај си, мори, ти досега? А? Пукнав за вода. Ебе, ако требаше да те чекам, ќе си умрев. Доста, бре, доста, авдални за еден. Види, види што ти донесов, види. У, ау, убаво си опљачкала, у. Убаво, убаво. А, некој чорбаџи, а? А, е, кога зборував, кој да ме слушне? А за јадење нешто има? Ќе има, ќе има и за јадење, и за пиење ќе има. А, ако има за јадење, како што те чекав да ми донесеш вода, ќе видам јас аир. И, клетник еден. Ќе има. Румено, каде е стомната? А, стомната? Слушај сега да ти кажам. Не туку ме мафтај, туку кажувај, ајде, каде е стомната? Не, слушај де, слушај да ти кажам. Ајде, слушам. Стомната е во куќата на чорбаџиите, каде што јас почнав да работам како измеќарка. Ах, мори, Румено, мори, црна Румено, ти, мори, во куќава внесуваш или изнесуваш, а? Еј, малку ли ти донесов? Па, малку. Значи, ајде, слушај сега. Ма што да слушам? Не сакам да слушам. Ти мажот си го оставаш за во некоја куќа измеќарка да бидеш. Ба, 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 устата не ја затвори. Па нема да ја затворам, како да те слушам? Јас во таа куќа ќе останам да живеам. Ми дадоа одаја таму. Ах, мори Румено, мори Румено, та ние ако бевме работници, ќе работевме, немаше цел живот од арамилук да живееме. Абре, слушај, не мислам јас таму да живеам за цел живот. Ќе поседам таму додека не ги испокрадам. Значи, подобро е човек да краде преку ден на рат, отколку навечер, како грешен ѓавол, и да се тресе дали некој ќе го фати и ќе го отепа. Арно велиш? Арно велам, ама кој да ме слуша? А, мори, ти умна си била, бе. Абе, уште малку ти ќе се сториш дури и поголема рамија и од мене, мори. Е, така е, така е. Дојдов сега да си земам нешто облека и ќе се вратам таму. Ајде. И, мори, Румено, мори. Срцко, мај, срце, душо моја. Румено, што правиш? Чорбаџи Коле, еве чистам. Едвај чекав да те сретнам насамо. Што зборуваш, чорбаџи Коле? Коле, Коле! За тебе ќе бидам само Коле. Ама, јас сум измеќарка. Румено, ти мене ми лежиш на срце уште првиот пат кога те видов на чешма. Ете го реков. Епа, Коле, Коле, и ти мене ми лежиш на срце, ама не може да се сакаат еден чорбаџија и една измеќарка. Ич не ми е гајле за тоа, да ти кажам право. Јас знам срцето мое што сака. Леле, ме усрами. Румено, може да те бакнам на образ сега? А, не, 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 не тоа, Коле, не. Срамота е, ќе не види некој. Коле. Е, Румено, Румено. Се фати рибата за конецот. О, како ќе ги испоградам. Ама ти велам. Што? Ма, не е само часовникот. И други работи ни снема од куќата. Па не си ми кажала ти. Ами, молчев и еве сега. Ми го нема сервисот од мајка ми. Што зборуваш? Везените шами никаде ми ги нема. Знам каде ги ставив. Прстенот од сестра ми го нема, го барав, никаде го нема. Што е право, право е, мајка ти е во право. И јас забележав дека многу работи нас ни снемува од куќата. Мене па се ми е наместо, се. Што ти е тебе наместо, да те прашам? Душата тебе наместо ли ти е, бе, синко? Последниве неколку месеци како ти да не си тука, како да си некаде на друго место. Душата ми е наместо повеќе од кога било, татко. Ај, оставете тоа сега. Јас си мислам нешто, си мислам, ама мислам дека знам од кога почна да ни снемува работи во куќава. Домаќинке, и јас знам од кога почна. Е, ако знаете, ајде кажете. Кој е арамијата, да го најдеме, кажете. Ај прво ти, домаќинке, ти прво кажи. Румена. Сакаш да ти кажам? Румена. Што? Што туку штокаш, бе? Што туку штокаш? Откако дојде таа в куќи, почна да ни ги снемува работите. Што, што? А што, што, Румена дека не е чорбаџиска керка? Ајде сега ќе ја обвиниме дека е арамијата, така? Срамота. Коле, синко, не е така. Коле, мајка, застани и немој да викаш. Што да не викам? Што да не викам? Вие мислите дека сте најарни чорбаџии на светот, така? Знаете што? Срам да ви е. Срам да ви е! Слушај, синко, делам. Коле! Румено? Коле, што ти е? Прости ми, ама нешто ќе те прашам. Прашај ме. Имаш ли ти нешто згрешено на мајка и татко? Ао, Бог да чува. Та јас за чорбаџиите слугувам со цела душа. Ако нешто сум им згрешила, а да не знам, нека ми простат. Знаев оти е така. Прости ми што те прашав. Таман работа. Ајде сега јас да одам да довршам работа во визбата и ќе те чекам во одаја. Ајде, оди. Како можат мајка и татко да грешат душа и да мислат така за Румена? Леле, домаќине, на Колета наш му се заматил умот. Море да е заматен, добро е, туку оваа Румена изгледа му го однесе умот, го зеде со неа. Ох, леле, да не грешиме душа. Да не грешиме душа, домаќине, ајде прво да ја дознаеме вистината. Домаќинке, јас имам нешто на ум. Што? Кажувај. Види вака се. Јас ќе тргнам по оваа Румена и ќе одам таму. Кај оди таа, јас по неа. Со кого се гледа, како се гледа. И ако е точно ова што ние го мислиме, порано или подоцна сигурно ќе ја фатам, да знаеш. Убаво велиш. Убаво. Убаво, убаво. Е, Господи Боже. Е, Господи, си баравме измеќарка, си донесовме неволја во куќава. Ај, доста сега. Ај, доста сега, убаво рече, да не грешиме душа, нели ти рече? Така, така, рече. Можеби Румена не е таа што краде. Можеби навечер иде некој друг арамија в куќи ни влегува и ни краде, од кај да знам? Дај Боже, дај Боже. Што, дај Боже, дај, што бе, дај Боже? Да ни влегуваат арамии в куќи, дај Боже, така? Абе, доста, па ти знаеш на што мислев, па. Хе, дај Боже да не е Румена, рече. А, да, ау, да, и па и јас, домаќинки, ова од кафето што излезе детево, се замелуши. Ајде, ајде. Ох, леле. Румена? Коле! Коле, да те прашам нешто. Кажи ми, зошто ме праша дали сум згрешила нешто на Стојна и на Ванчо? Мајка и татко мислат оти ти крадеш во куќава. Ама тие не... Што? Прости, Румено, знам дека не е вистина. Ама ете, тие не знам зошто. Знам. Тие знаат оти јас и ти се сакаме. И затоа сакаат да ме оцрнат и да ме истераат одовде. Ама јас нема да дозволам да не разделат. Немој да се грижиш. Да. Да, така е. Така е. Тие не сакаат нивниот син да биде со сиромава девојка. И затоа ги измислуваат овие работи, дека крадам. Ама јас не верувам во тоа, Румено. Коле, ако ме сакаш, ајде да избегаме одовде. Да избегаме, велиш? Да, земи ги сите пари и цело злато што го имаш наследено од дедо ти и заедно да одиме во некое друго село каде што никој не не знае. Што ме викна, мори, овде во грмушкиве, а? Шш, да ти кажам нешто. Е, ајде, кажувај што ќе кажуваш. Гледам, ништо не носиш со себе. Ништо не си украла од кај чорбаџиите. Ќе има, ќе има. Забрзо ќе има многу злато и многу пари. И кога? Чекај да ти кажам. Го убедив Колета да избега со мене. Денес после ручек. Тој ќе го собере цело злато и сите пари од дома и ќе избегаме од куќата. Што? Ќе ме оставаш, мори Румено, за оној? Не, бре, не. Слушај. Ќе го убедам да поминеме низ шумата. Демек, да не не види некој. И? А ти ќе се скриеш онде кај грамушката. Со еден стап. Слушаш? И кога ние ќе поминеме оттаму, ти ќе го мавнеш со тоа стапот по глава. И тој ќе се зашемети и ќе падне. А мори Румено, да не ме акнат зандана. Не, бре. Ќе го мавнеш така да само да се зашемети и колку да ние само си ги земеме парите и златото и да си отидеме во едно друго село. Богати. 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 Види, богати. Ах, мори Румено, си имала ти арамиски ум. Ајде, ајде. Најди ти некој стап, а јас да се вратам во куќата. Ау, ја гледаш ли ти нашата измеќарка Румена? Со оној мажот таму кројат планови против Колета наш. Ама ќе им дојдам до ак. Јас ќе им дојдам нив до ак. Румено, оти мори ме напика овде во шумиве сега. За да не не види некој. Па што ако, мори? Цело село знае оти јас тебе те сакам. О, нешто ми се слоши. Што е сега? Ајде по мене. Ајде. Ајде, дојди, дојди. Што направи, бре, татко? Молчи, бе! Стоп, што направи, зошто? Молчи! Сега ќе ти кажам зошто ја направив ова. Кажувај побргу, да не те удрам со тоа стапот и тебе вака. Молчи! Кажувај. Знаеш ли ти, оваа нашава измеќарка, со еден друг маж подолу го папна по глава и него она му лежи. Ете, со него правеа планови како да те натепат тебе. Затоа таа мене ми рече да го земам целото злато и сите пари. Слушај ваму сега што ќе ти кажам јас тебе. Јас нејзе ја следев, одев по неа, за да видам тие украдените работи од куќа кај ќе ги носи. Се сретна со овој мажот. Правеа муабет, разговараа, разговараа како тебе да те натепаат и да ти го земат златото и парите што таа ти рекла да ги донесеш. Леле, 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 што ми кажуваш, татко? Јарно им е. Јарно, де? Јарно. Јарно им е. Ајде сега да одиме ние дома, мајка ти не чека. Ајде тргај. Ајде. Ајде. Абе, ајде, не ја гледај нејзе, нити нејзе, нити овој долу таму не ги папнав толку силно. Ги ошумоглаив малку само. После ќе станат тие, ќе си одат. Ајде тргај. Е, ќе станат, ама нас тука нема да не најдат. Па нема да не најдат. Нит нас, нит пари, нит злато, ништо. Ништо. Ајде така. Ајде. Јок нека се сторат таму. Ајде. Срамота. Ајде. Срамота. Ајде побрзо. Остави ја. Си мајкин, муа, на мама срце. Што туку го лигавиш сега? Ајде, доста го лигавиш, син на мајка, так, так, так. Добар сум, мамо, не се грижи. Добар сум. Е, каков лош народ има на земјава. Има, има. Има, има. Ајде, сакаат да те истепаат и да ти ги земат парите? Е, а дома како керка ја држеш. Така е. Е, да ми е, да ја фатев за таа косата, вака еднаш да ја искорнев и в раце да ја дадев. А, татко, убаво ја потфати со стапот. Кога почна? По глава, по уши, ама не знам, се и направи. Се. Убо си и направи. Убо. Ама јас сам сум си крив за сето тоа. Требаше вас да ве слушам, а не така да ве обвинувам. Најбитно е дека се дозна вистината. И се заврши се. Така е, така и требало да си биде. Ќе си знам за друг пат јас. Слушај, синко, да ти каже татко тебе нешто. Друг пат, друг пат, ама слушај вамо. Како што жена може да му го земе умот на маж, ни ѓаволот не може. Памти го ова. Вистина е, вистина е, мене ова умот ми го зеде сиот. Море, сиот те зеде, не само умот. Важно заврши се. Така е. Се дозна вистината. Така? Така е, така е. За друг пат ќе си знам и нема вака да се случува. Е, нема, синко, ама за друг пат треба да знаеш. Ако се сториш овца, секој тебе ќе те стриже. Така да си знаеш.